се однесува и на рекламирањето на обложувалници, се однесува и на недостојно однесување генерално на сите председатели кои што се однесуваат недостојно надвор и на за време на нивното работно место. Така да мора да ставиме една градација да кажеме дека до тука е доволно и сите оние кои што добиваат државна помош, а рекламираат казина и коцкарници, ќе им биде прекината помош од државата која што земаат затоа што мислам дека недостојно за било кој спортист да рекламира спортски лаценци.